Почитувани, СДС е синоним за лицемерие. Што има СДС против Струга и Македонците? Едно ветува во опозиција, а друго работи кога е на власт. На изборите ветуваа дека политиката и партијата нема да ги меша во државата, а сега Заев директно удри во образованието. Удри по луѓето кои се одговорни за да ги воспитуваат и учат нашите деца. Прв чекор на СДС во Струга е брутална партизација на училиштата. Заменети се директори и раководни лица, а што е уште пострашно, тоа е направено надвор од законот, без никаков повод и причина и без никакво образложение. Смените се прават исклучиво на етничка основа и политички на удар се единствено Македонците. Овие луѓе го дадоа својот максимум и заедно со владата на Република Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, изградија нови објекти, доградби, надградби, спортски сали. Едноставно, она што го направи СДС додека беше на власт, го направи ВМРО-ДПМНЕ. При тоа, единствен критериум беше квалитетот на раководни кадри. Ова што се случува во Струга, помеѓу коалицијата на СДС и Села, е надвор од сите демократски принципи, надвор од законот и надвор од разумот. Сигурни сме дека оваа коалиција, која ги занемарува желбите и потребите на Стружани, нема да опстане и ќе почне да се распаѓа токму од Струга.